Почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани пратеници на Собранието на Република Македонија, почитуван претседател на Собранието на Република Македонија, почитуван претседател на Владата на Република Македонија, почитувани членови на Владата на Република Македонија, почитувани представници на правосудните органи на Република Македонија, почитувани представници на верските заедници на Република Македонија, почитуван началник на Генералштабот, почитуван председател на МАНУ, ценети представници на дипломатскиот кор, представници на медиумите, дами и господа. Зад нас останува уште една година проследена со продлабочена политичка криза, која се одразува врз секојдневниот живот на нашите граѓани. Ова е моје прво обраќање пред новиот парламентарен состав и за жал не можам да констатирам дека кризата станува нова нормалност, на која луѓето почнаа да се навикнуваат. Живееме во период на голема трансформација, во време меѓувреме, кои некои го нарекуваат ad interim или interregnum. И додека во светот се водат големи глобални дебати за климатските промени, одрживоста на развојот, четвртата индустријска револуција, вештачката интелигенција, заканата од невработено сиромаштија, нашите дебати се сведува на фаќање сеир за несреќата на другиот. Македонскиот јавен простор е затроен со говор на омраза, лични фрустрации и желби за одмазда. На 18 декември 2003 година председателот Борис Трајковски се обрати од ова исто место. Во неговото годишно обраќање тој истакна дека загрижуваат сигналите на политички реваншизам што се видливи во процесот на рационализацијата на администрацијата или во полициско-судските постапки кога се добива впечаток дека политичките убедувања на луѓето дополнително ја отежнуваат нивната положба. Поразително е што денес, 14 години подоцна, ја имаме речиси истата состојба. Наместо проекти да се надпреваруваат за довербата на гласачите, нашите политички партии се доживуваат како смртни непријатели. Тоа доведе до длабока партизација и поларизација на целото општество. На граѓаните им е потребно помирување наместо реваншизам. Барањата на граѓаните се и мои барања. Ценети присутни, процесот на постизборно коалицирање и формирање на нова влада стана заложник на постизборна платформа на туѓа држава, што ги доведе во прашање темелните државни интереси на Република Македонија. Поради тиранската платформа, политичката криза прерасна и во уставна криза. На виделина излегува многу недоречености на Уставот за доделување на мандат за состав на влада. Уставната празнина можеме единствено да ја пополниме со повикување на преседанот на председателот Глигоров од 1992 година. Мандатот го доверив дури откако се создадува правни услови и ми беа дадени писмени гаранции. Затоа моите одлуки ги носам во согласност со тие гаранции за заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалнот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Предовгата политичка криза се одрази и на економијата. За цела 2017 година имаме раст на бруто домашниот производ од 0,5%, што е една од најниските стапки на раст во историјата на македонската економија. Ако едно време бевме меѓу водечките економии во регионот, ова година најверојатно ќе бидеме меѓу последните. Неизвестната политичка состојба доведи до значителен намален прилив на странските директни инвестиции. Дами и господа, со голема загриженост ја следам и дебатата за ризикот од еколошка криза. Нашите градови се гушат поради загадениот воздух, надлежните институции на локално ниво, особено град Скопје, имат законска обврска да најдат одрживи решенија на овој сериозен проблем. Истовремено, и југоисточна Република Македонија на нозе. Моите сограѓани од мојот роден крај барат стопирање на изградбата на рудниците Казандол и Ловица Боровдол. Тие се повикуваат на фундаменталното човеково право на здрава животна средина.
нивното барање и моје барање. Користењето на штетни хемиски методи за експлоатација на природното богатство влие негативно на животната средина. Поради тоа очекувам економскиот развој да биде во согласно со принципите на одрживиот развој. Очекувам контролните механизми на државата во согласно со просторниот план на Република Македонија 2004-2020 да спроведат итни строги мерки за заштита на животната средина и здравјето на луѓето. Зборувајќи за загадувањето, не можам а да не забележам дека освен животната средина, загаден е и јавниот и медиумскиот простор. Вистината никогаш немала толку непријатели како што има денес. Живееме во време на лажна медиумска реалност. Користејќи лажни вести, во Македонија се води војна на перцепции. Интернетот и емитувањето на прилагодени пораки до публиката се новата суверзивна алатка што се користи за облекување на јавното мислење и влијание на изборните резултати. Главните актери во оваа војна се генератори на лажни вести и гласини кои имаат за цел да ја прикријат својата неспособност и да го насочат вниманието кон други. Видовме одредени институции и одговорни лица кои монтираат случаи засновани врз лажни вести и лажни информации. Отидоа до таму што се обидоа да ме обвинат и мене дека сум планирал да прогласам воена состојба. Наместо да ја прочитаат главата 7 од Уставот, каде се пропишани условите за воена и воредна состојба, тие се да обидуваат да наметат лажна представа и да креираат перцепција во јавноста за да изградат случај врз основа на измама. За жал, некои од новинарите и корисниците на социјални мрежи преку интернет платформи станаа инструменти за пренос на нивните ваги. Лажните вести, гласините и планираниот истек на податоци вршат ерозија на институциите. Во изминатите 3 години, повеќе од 30% од идентитетите на нашите разузнавачи се откриени. Со тоа се предизвикани штетни последици од пропаднати операции во земјата и странство. Загрозени се животите и уништена е агентурната мрежа за собирање на податоци. Крајно е време да се соочиме со вистината дека генерирањето и емитувањето на лажни вести во медиумите, на интернет, на социјалните мрежи, без мониторинг и мерки за граѓанска и кривична одговорност е основа за тензии и конфликт. Оние кои предизвикуваат штети, генерирајќи важни вести, мора да сносат одговорност. Позитивните европски примери треба да бидат имплементирани и кај нас. Но законот сам по себе не е доволен. Сите ние сме избрани од граѓаните и треба да видиме пример. Време е да се врати јавната пристојност во јавната дебата. Нема посоодветно и подобро место за тој процес да започне во овој дом на демократијата. Пример треба да дадат и медиумите. На Република Македонија е потребно слободно, независно, професионално новинарство, а на медиумите кои функционираат како експоненти на политичките партии и пласираат важни вести. Затоа необходно е да ја подобриме јавната парламентарна етика, бидејќи тоа е основа за диалог, благодарение на кој може да се превенира поларизацијата и радикализацијата на обштеството. Драги сограѓани, необходна е безпоштедна борба против корупцијата и организираниот криминал. Секој треба да биде одговорен за своите постапки. Бидејќи праведното обштество, се гради со одговорност која не е безлична и обшта, туку лична и конкретна. Од друга страна, нашите затвори се преполни, а условите во нив се очајни. Се во ова зборува за состојбата на нашиот правосуден систем. Во тек се реформи во судството кои треба да се спроведуваат со еминентни, објективни и независни експерти, врз кои нема да се вршат партиски влијанија и притисоци. Само така ќе изградиме независно судство, што ќе овозможи вистинско владење на правото. Без сузбивање на криминалот и на корупцијата, на паразитската бирократија и клиентализмот, ние не можеме да градиме иднина за Република Македонија. Но треба да внимаваме правдата да не ја сведеме на политички реваншизам и лична одмазда, бидејќи одмаздата води кон нова омраза.
Необходно е да биде утврдена одговорноста и за оние кои го предизвикале насилството во собранието на 27 април. Кој постапил спротивно на уставот и законот, треба соодветно да одговара. Но одговорноста не смее да се генерализира. Освен обврски, граѓаните имат и права кои мора да се почитуваат. Правото на одбрана, имунитет и презумцијата на невиност кои се во основа на секоја демократија. За жал, видовме пратеници со лисици без симнат имунитет и граѓани од заедничка Македонија обвинети за тероризам. Не можам, а да не ги подржам оние кои повеќе од два месеци на мирен и достоинствен начин искажаа грижа за државните интереси на Република Македонија. Бидејќи дел од нивните барања, беа и мои барања. Правдата завршува таму каде што реваншизмот започнува. Затоа, потребна ни е правда наместо реваншизам. Поради тоа, во изминатиот период постојано повикував и на смирување на тензиите. Повикував на ненасилство, на разумно и одговорно однесување. Иницирав диалог меѓу власта и опозицијата за да се постигне консензус околу државниот интерес на Република Македонија. Мора да ја вратиме културата на политички диалог. Лидерите на власта и опозицијата треба да имаат нормална меѓусебна комуникација во интерес на граѓаните и во интерес на државата. Најголема одговорност за стабилност и поредокот на Македонија имат политичките партии кои го представуваат мнозинството на припадниците на македонската нација. Почитувани пратеници, во државата како политичка заедница е сосема нормално луѓето да не се согласуваат заради различни интереси, потреби и идеи. Но не е нормално поради тие несогласувања меѓусебно да се уништуваат. Сме имале и ќе имаме промени на власта, но не смееме да имаме политички прогон и реваншизам што неминовно завршува со нов идеолошки монизам. Наместо политички прогон, освети и реваншизам, нам ни треба помирување. А за тоа помирување се потребни три нешта. Прво, законски решение за обнова или преиспитување на постапките во судски случаеви за кои има основани индиции за сериозно кршење на човековите права. Второ, утврдување на граѓанска и кривична одговорност кон оние кои политички монтирале случај. И трето, одстранување на генераторите на кризи со цел враќање на довербата на граѓаните во институциите на државата. Барањето на граѓаните е помирување наместо реваншизам. Нивното барање и моје барање. Почитувани присутни, патот до помирувањето во Македонија води преку правдата, а патот до правдата води преку вистината. Гледајќи на назад, не само во изминатата 2017 година, туку во изминатите 26 години, ќе забележиме една правилност. Секогаш кога Република Македонија се наоѓала пред клучни одлуки и решенија за кои е неопходен обштествен консензус, се јавувале или политички, или безбедностни кризи. Кризи која подкопувале довербата, ги парализирале институциите, го делеле обштеството и го менувале државното уредување. Причините за овие кризи се повеќе димензионални. Од блокадите на нашиот европски и евроатлански пат, преку партизацијата на институциите, па се до бирократизација на партиите на власт. Но речи си, сите политички и безбедностни кризи, из кои мина, из кои се уште минува Република Македонија, имат еден заеднички именител. Последнава политичка криза беше можност, тој заеднички именител, да се разоткрие, демистифицира и конечно да се деконструира. Овој генератор на политички и безбедностни кризи е препознаен и јасно посочен во итните реформски приоритети на Европската Унија, односно и свештајот на Прибе. Цитирам, причините за долготрајниот скандал во Република Македонија може да се барат како во концентрацијата на власт во рамките на Националната безбедностна служба УБК и во лошото функционирање на механизмот за надзор над УБК. Со други зборови, жарището на речиси секоја, па и на оваа политичка криза во Македонија е лоцирано на едно место.
а тоа е управата за безбедност и контраразузнавање и нејзиниот одел за техничка поддршка. Од 2015 година до денес, препораките на Прибе не се имплементирани. Тоа е основа да се сумневаме дека се уште постои злоупотреба на системот, дека се уште се монтираат случаи и дека се уште надлежни институции не постапуваат во согласно со своите законски надлежности. Уште Алберт Ками рекол дека ниту една значајна и вредна работа не се воспоставува на лага. Токму каде што се множи лагата, се најавува тиранијата или таа се продолжува при што лагата нужно завршува во омраз. Лагата е робување на омразата. Но за жал, ние се уште сме заложници на оние кои со години монтирале случаи, креирале докази за да докажат лаги, без да сносат никаква одговорност за тоа. Прв чекој кон помирувањето во Македонија да се сопре и демонтира машинеријата на лаги и злоупотреби. Неслучајно повеќе од една година упорно повторувам дека приоритет на владата мора да биде системската реформа во која ќе бидат офатени субјектите на системот за национална безбедност на Република Македонија. Некој ќе каже дека тие реформи се во тек, се предлагат закони за основање на оперативна техничка агенција и за следење на комуникациите. На прв поглед се имплементираат ургентните реформски приоритети на Унијата. Сепак тука има неколку проблеми. Прво, во овој процес отсутствува вклученост и диалог со субјектите кои носат одлуки за реформите во УБК. Второ, гледаме парадокс. Оние кои треба да се реформират, сега ни ги водат реформите. Оние кои доаѓаат од театарот на генерирање кризи, сега ни нудат решение за излез од кризи. Семејните врски и конфликти на интереси на персоналот на УБК се основа за злоупотреба и несовесно работење во службата. Трето, со предлог законските решенија не се отстрануваат забелешките на високите експерти на Европската комисија. Можноста за злоупотреба и несовесно работење останува непроменета. Милан Кундера ваквиот однос би го дефинирал како неподнослива леснотија на владење со наследените механизми кои континуирано се злоупотребувале во минатото. Или да го парафразирам Блез Паскал. Ако една држава не е способна да му даде сила на праведниот закон, тогаш таа држава ќе ја озакони неправедната сила. Како претседател сакам да видам неодложно спроведување на реформите. Во интерес на времето, решенијата се во постојниот закон за внатрешни работи, каде одговорното лице уште сега може да иницира измена на внатрешните акти за да ја промени структурата на УБК и да го издвои оделот за оперативна техника како самостојна организациона единица во составот на МВР. Ништо не го спречува уште сега да потпише посебни услови за работните места на полицијските службеници кои вршат и водат постапки за следење на комуникациите и полицијски операции. Со тоа веднаш ќе се отсрана дел од суштинските забелешки на Прибе до наоѓањето општо прифатлив модел за следење на комуникациите. Научените лекции од минатото покажуваат дека отсутство на ветинг процедури и кодекс на професионална етика во комбинација со семејни врски меѓу високите политичари и високите функционери во УБК е формула за злоупотреба на службената положба и несовесно работење. Субјектите на системот за национална безбедност и одбрана, но и дипломатијата, мора да воведат кодекс на професионална етика за превенција на конфликт на интереси меѓу персоналот и член на неговото потесно семејство со странски амбасади, странски корпорации, граѓански организации, фондации кои се приматели на странска помош. Понатаму, безбедносната проверка во пракса се покажа како селективно средство за елиминација на неистомисленици и конкуренција. Безбедносниот сертификат без полиграфско тестирање е нецелосен. Затоа, одговорните лица кои управуваат со државни органи мора да спроведат мерки за враќање на довербата во институциите. Конечно, ништо не ги спречува одговорните лица кои управуваат со институциите да иницираат измена на актите со кои се пропишува систематизација на работните места и употреба на средствите и методи да спроведат рамка за имплементација на ветинг процедури
со задолжително полиграфско тестирање и форензика врз персоналот и изворите. Целта е контрола на интегритетот и професионалната оценка заради спречување на злоупотреба, односно несправедување на законската надлежност. Затоа, ако на вистина сакаме да се помириме, треба да вложиме енергија во системските реформи во согласност со препораките на Прибе. Очекувам владата како предлагач и собранието внимателно да го проучат извештајот на Прибе и дословно да ги применат препораките за контрола над службите за безбедност. Ако на вистина сакаме европска иднина, тогаш мора да ги примениме препораките на Европската унија. Почитувани присутни, ќе ве потсетам дека Европската унија во извештајот на Прибе и во сите свои извештаи не бара реваншизам, туку реформи. Тие реформи треба да ни донесат меритократија наместо паразитска бирократија, прагматизам наместо клиентализам и честност наместо корупција. Реформите може да бидат успешни само ако за нив е постигнат широк консензус и од власта и од опозицијата. Одговорете ми како ќе се носат системски закони без учество на опозицијата. Ќе ве подсетам дека македонските граѓани не барат реваншизам, туку реформи. Нивното барање и моје барање. Почитувани сограѓани, армијата на Република Македонија во 2017 година успешно ја изврши својата уставна и законска мисија. Особено сакам да ја истакнам улогата на нашата армија во заштитата на нашата јужна граница од заканата од илегална миграција, како и нејзиниот придонес во глобалната безбедност со нашето учество во меѓународните мировни операции. Се менува геополитичката слика на светот. Суровиот 21. век е време на сложени војни со сајбер закани. Глобалните климатски промени, верската радикализација која е во подем, воените вештини на терористичките борци, безбедностните ризици од илегалната миграција и нелинеарното војување на секој против секого се закани со кои се соочуваме. Како врховен командант на вооружените сили, веќе истакнав дека идната мисија на армијата на Република Македонија ќе се состои во 4 задачи. Првата задача на армијата ќе биде заштита на територијалниот интегритет и границите од илегалната миграција и учество на армијата на Република Македонија во мировните операции на Обединетите нации во регионите од каде доаѓаат заканите. Подсетувам дека веќе 29 месеци сме во постојана прогласена кризна состојба за заканата од илегалната миграција. Имаме превземена обврска за спроведување на одлуката на Европската унија за да го држиме затворен Балканскиот коридор. Второ, поддршката на полицијата во борбата против урбаниот тероризам на целата територија. Оние кои од Македонија заминале како екстремисти, сега се враќаат како терористи кои ги радикализираат нашите млади. Затоа, мора да имаме цивилно-воена соработка заради намалување на радикализацијата. Трето, поддршка на кризниот менеджмент во справување со природните непогоди и загадувачи. Конечно, четвртата улога на армијата ќе биде развој на сајбер одбрана и градење на систем на превенција и заштита на критичната инфраструктура. Како врховен командант се залагам за зголемување на буџетот на армијата на 2%, со што ќе се подобри животниот стандард на припадниците на армијата и ќе се спроведе нејзино модернизирање. Ова го барат нашите безбедностни предизвици и нашите аспирации за членство во НАТО. Дами и господа, споделената надлежност, што како председател ја имам со владата, подразбира дека треба да сме упатени заедно да работиме за решенија за доброто на граѓаните и да ги штитиме државните интереси. Разбирливо, на врвот на нашата заедничка агенда се интеграциите. Минувајќи низ исклучително сложен внатрешно политички период за Македонија, најголем приоритет беше да обстоиме на европскиот пат. Затоа во однос на надворешно политичките активности, Република Македонија континуирано придонесува во зацврствувањето на националната и европската агенда, во чиј фокус се интеграцијата и безбедноста на европскиот континент.
Пред предизвиците поставени од внатрешната криза и потребата за унапредување на меѓусоседските односи, Република Македонија годинава беше посветена на две паралелни стратегии. Со внатрешни реформи и надворешна кохезија треба повторно да ја постигнеме позицијата на регионален лидер. При сите активности и средби ги потврдуваме и унапредуваме партнерствата и укажуваме на политичката подготвеност за постигнување на внатрешна политичка стабилност и регионална соработка. Очекуваме Европската Унија да ја потврди својата политика на отворени врати. Република Македонија заслужено очекува наследниот самит да добие безусловна препорака и отпочнување на преговорите за полноправно членство. Со овој чекор, Унијата де јуре ќе ја препознае рамноправната и партнерската позиција на нашата држава кон градење на обединета, слободна и мирна Европа. Покрај европската интеграција, Република Македонија во континуитет покажува дека е доверлив стратешки партнер на НАТО Алијансата. Наредната 2018 година ќе се навршат две годишнини поврзани со НАТО. 25 години од едногласната одлука на Собранието од 23 декември 1993 за стапување на Република Македонија во НАТО и 10 години од големото изневерување на нашите надежи на НАТО самитот во Букурешт. Наредната 2018 година е можност НАТО да ја исправи неправдата од Букурешт. Тоа е историска шанса конечно да го завршиме она што го започнавме пред четврт век. Се додека мнозинството граѓани ги поддржуваат овие стратегиски цели, ние сме должни да ги почитуваме. Но треба да имаме предвид дека краткорочните интереси на нашите партнери не секогаш кореспондираат со интересите на Република Македонија. Амбивалентноста кон Македонија денес е основа за нови кризи утре. Единствен начин Македонија да се врати во нормала е ако час поскоро влезе во НАТО и добие датум за почеток на пристапните преговори со Унијата. Дами и господа, за жал, одново се појави популизмот со неговото негативно влијание врз добрососедските односи. Веќе ја спомнав тиранската платформа која беше популистичко мешање во внатрешните работи на Република Македонија. Имавме и контраразузнавачка измама во односите со Србија. Се уште ги чекаме доказите од официјален Белград за наводното македонско офанзивно разузнавачко дејствување против српски дипломати. Владата на Косово па одлучи да определи финансиска помош за актерите ангажирани во насилните и терористички акти во Гошинце и Куманово. Така ли косовската влада ја изрази благодарноста за згрижувањето на над 350.000 косовски бегалци во 1999-та, признавањето на косовската независност и вклучувањето на Косово во регионалната соработка? Лидерите од регионот мора да излечат поука од се во ова. Потребно е внимателно да се одмерува секој збор. Избегнувањето на острата реторика е особено важно во престојниот период, кога многу од земјите во регионот влегуваат во нов изборен циклус. Една неуместна и популистичка изјава може да предизвика политички земјотрес во целиот наш регион. Почитувани присутни, регионалната соработка е императив во градењето на добрососедските односи. Учествуваме на повеќе состаноци во рамките на процесот за соработка во југоисточна Европа. Брдо Бриони и Самит 100. Република Македонија продолжи политиката на градење на добрососедски односи врз основа на принципите на отвореност и взаемно почитување на внатрешните и надворешните политички приоритети на секоја држава во регионот. Следствено, поаѓајќи од сличните политички, економски и безбедностни предизвици со кои се соочува регионот, од клучна важност е предстојниот самит на процесот Брдо Бриони, чиј домакин ќе биде Република Македонија. Позициониран меѓу формализирањето на стратегијата на Европската Унија за проширување и самитот Европска Унија Западен Балкан во Софија, овој самит ќе представува можност земјите од регионот да ги усогласат ставовите за регионалната стратегија на Европската Унија. Во фокусот на самитот ќе биде безбедностното поврзување на регионот. Заканите со кои се соочуваат земјите
се прекугранични и интегрирани за разлика од регионалниот одговор. Затоа, безбедносната поврзаност треба да се промовира како нова синтагма во регионот. Ја поздравувам посветеноста на владата на процесот на изнаоѓање на решение за прашањето за името. Надминувањето на ова прашање суштински ќе влијае на стабилноста и просперитетот на целиот регион. Но истовремено повикувам на предпазливост. Поради моето 8-годишно искуство, јас не сум ниту оптимист, ниту песимист. Туку реалист со искуство. Реалноста е дека решението на прашањето на името стана заложник на бирократијата на НАТО и Европската Унија. Затоа решение на разликата околу името со Грција може да се бара само во рамките на Обединетите нации каде сме равноправни. Заемно прифатливото решение мора да го почитува нашиот национален идентитет. Не може да се лицитира со идентитетот на граѓаните и уставното име на државата. Необходно е стриктно придржување до рамката во која се водат разговорите. Повелбата на Обединетите нации, резолуциите на Советот на безбедност, времената спогодба и пресудата на Меѓународниот суд на правдата. Мора да продолжиме да инсистираме на почитување на меѓународното право и меѓународно преземените обврски, бидејќи тие дават предвидливост и сигурност во светскиот непоредок. Ја поздравувам конструктивноста во мерките за градење доверба меѓу двете држави. Истовремено повикувам на нивно проширување со нови содржини. Не постои подобра мерка за градење на доверба на целиот регион од изградбата на Балканскиот канал Дунав-Морава-Варда. Овој канал за секогаш ќе го промени нашиот регион и ќе го подобри животниот стандард на граѓаните. Јас стојам за тоа идеја, веќе имам разговарано со српскиот претседател и грчкиот премиер. Затоа ја повикувам владата најитно да формира експертски тим кој веднаш ќе започне да работи со српските и грчките власти за реализација на овој проект. Почитувани присутни, од првиот ден на мојот мандат се залагам за унапредување на добрососедските односи со сите соседи. И тоа врз основа на принципите на заемно почитување, помош и поддршка. Затоа ја поддржав иницијатива за преточување на декларацијата за добрососедство од 1999-та во договор за пријателство, добрососедство и соработка со Република Бугарија. Како соседи, ние сме природно упатени на меѓусебна соработка. Договорот е резултат на компромиси кои не можат секого да задоволат. Но за да исполни целта, овој договор треба да се гледа од аспект на иднината, а не на минатото. Тоа е договор за заедничката историја на двете држави и нивните народи и се однесува на периодот од признавањето на Република Македонија од страна Република Бугарија, односно од 1992 година. Ги поздравувам двете влади да придонесат кон исполнувањето на целта на договора. Договорот создаде амбиенти за поголема отвореност и соработка меѓу црквите. Иако сум верник, сепак сум претседател на секуларна држава, која е одвоена од црквата. Не се мешам во работата на црквите, но како и секој верник, очекувам Македонската православна црква Охридска архиепископија да биде рамноправен дел од православната екумена. Ценети присутни, во услови на геополитички тектонски поместувања, необходно е внимателно и балансирано градење на односите со постојаните земји членки на Советот на безбедност на Обединетите нации. Понатаму, градење односи со земјите со кои имаме договори за градење на стратегиско партнерство, односно Соединетите Американски држави и Турција. Очекувам дека владата ќе продолжи и со градење на стабилни политички и економски односи со државите од евроазијскиот регион, преку разните механизми како што е иницијативата 16+1 на Народна република Кина, но и со Австралија и земјите од Јужна Америка и Африка, особено со земјите во кои е присутна македонската диаспора. Евидентно е потребата од враќање на достоинството во дипломатската професија. Во изминатиот период се залагав со владата да бидат договорени необходните стандарди за професионализам во дипломатијата. Принципите на професионалност, одговорност и меритократија треба да бидат главен белег во дипломатијата. Од тие причини барам
македонските амбасадори првенствено да ги штитат интересите на Република Македонија и да се грижат за нејзината безбедност, стабилност и благосостојба. Истовремено неопходно е да се извршат промени во функција на зајакнување на соработката и координација меѓу Министерството за надворешни работи, Министерството за одбрана и Агенцијата за разузнавање. Само на овој начин Република Македонија со своите надворешни во своите надворешни односи ќе зборува со еден глас. Како резултат на овие разговори очекувам дека деновиве ќе биде упатена и првата група на професионални дипломати кои соодветно ќе одговорат на надворешно политичките предизвици за кои зборува. Почитувани сограѓани, централно прашање со кое се соочува секое општество и секоја држава е дали слободата и поредокот можат да опстанат заедно. Тензиите меѓу слободата и поредокот се надминува само на еден начин, а тоа е преку праведни и обштествено прифатени закони. Законите пак создаваат обштествена реалност, дефинирајќи што е правилно и прифатливо, а што не е. Реформаторот може би е во право за она што е погрешно, но не секогаш е во право за она што е правилно. Едно од тие прашање е законот за употреба на јазиците. Со овој закон, заради краткорочни политички поени, се доведуваат во прашање трајните интереси на Република Македонија и македонскиот народ. Прво, барањето за двојазичност е абсолвирано со амандманот 5 од Уставот на Република Македонија, кој произлезе од рамковниот договор каде се регулира прашањето за службениот јазик во Република Македонија. Колку што е опасно неспроведувањето на рамковниот договор, толку е опасно излегувањето од рамката што тој ја предвидува. Ќе подсетам дека Република Македонија е унитарна држава на сите нејзини рамноправни граѓани: македонци, албанци, турци, срби, власи, роми, бошњаци, христијани, муслимани, евреи и атеисти. Тоа е она по што сме различни од другите. Второ, за еден предлог закон да има европско знаменце, неопходно е да постои европска директива што налага усогласување на македонското законодавство со законодавството на Унијата. Таква директива не постои. Со овој закон Република Македонија ќе стане можеби единствената европска држава која сама си поставува услови за членство во Унијата кои никој не ги бара. Трето, нема прецизна терминологија околу тоа што е официјален јазик, службен јазик и јазик во службена употреба. Ваквата непрецизност неминовно ќе се отрази на имплементацијата. Четврто, законот е репресивен. Петто, оние кои тврда дека предлог законот е во согласно со Уставот и законите, ќе ги прашам во согласно со чиј Устав и чиј закон. Како председател во мојот кабинет имав консултации со правни експерти, уставни суди, академици, универзитетски професори, лингвисти. По извршените консултации можам да кажам дека законот за јазиците не представува закана по македонскиот јазик. Тој представува закана по унитарноста на државата. Овој предлог закон го крши најголемиот закон на државата, тоа е Уставот на Република Македонија. Кога ќе се прекршат големите закони, ние не добиваме ниту слобода, ниту анархија. Наместо тоа добивате многу мали закони за да го оправдат кршењето на големите закони. Наместо во духот на диалогот, вклученост и соживот, да градиме мултиетничко општество преку општо прифатени закони, ние носиме репресивни закони без политички диалог, без вклученост на научната и експертската јавност. За прашања кои задираат во унитарниот карактер на Република Македонија, за прашања кои задираат во правата и надлежностите на системските закони, мора да постои вистинска јавна дебата и најширок можен консензус. Охрабрува што новата влада најави дека конечно во 2019 година ќе се спроведе попис на населението. Тоа ќе ни овозможи да добиеме реална слика за внатрешно-политичката состојба и основа за правата и обврските на граѓаните и државата. Мојата одлука за законот се заснова врз дадените писмени гаранции за заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Законот за употреба на јазиците мора исклучиво да биде во согласност со Уставот и усогласен со законите на Република Македонија.
Јас сум претседател на сите граѓани и сакам унапредување на употребата на јазиците на сите заедници, вклучително и на албанскиот јазик. Затоа ги повикувам лидерите на сите парламентарни партии. Прво да ги слушнат експертите и да направат квалитетен закон што нема да биде оспорен. Ги повикувам да направат закон што ќе понуди сеофатно решение што вистински ќе ја унапреди употребата на јазиците, без притоа да создава поделби. Денес, со примена на современи технологии и дигитални платформи, веќе има и решение за унапредување на употребата на јазиците без притоа да се предизвикува бирократска парализа и поделба. Само така сите ние од овој процес ќе излеземе и посилни и посплотени. Дами и господа, пред само 4 дена собранието го усвои предлог законот за ратификација на Конвенцијата на Советот на Европа за спречување и борба против насилството врз жените и домашното насилство, позната како Истанбулска конвенција. Ги поздравувам искрените и добронамерните заложби за борба против насилството врз жените и семејното насилство. Не може да има праведно општество се додека се врши насилство врз жените. Сепак во изминатиот период до мене стигна писма со загриженост во кои се посочува дека одредени членови на конвенцијата се контраверзни и истите не би требало да станат дел од македонскиот правен систем без консултација со пошироката експертска јавност. Внимателна анализа покажува дека нејзината ратификација со себе носи и одредени ризици. Преку родовата перспектива, конвенцијата воведува нова и неконвенционална дефиниција на родот како обштествен конструкт што е независен од биолошкиот пол и што може да се менува според волјата. Меѓу другото, тоа отвара можност и на 3-годишни деца во градинка да им биде наложувана за машкиот и женскиот пол да размислуваат во родово неутрални термини. Нивните родители, речи си, ке немаат никаков начин да го изразат своето лично гледиште. Со тоа ќе се наруши не само фундаменталното човеково право на родителите да ги воспитуваат своите деца во согласно со своите морални предности, туку ќе се наруши еден од основните принципи на воспитувањето на младите генерации во сите ери и во сите цивилизации. Парадоксално, сето ова се прави во името на слободното отворено општество. Но да не заборавиме дека слободното општество е пред се морално достигнување. Без поделени морални вредности и врз нив втемелени обштествени институции, обштеството се распаѓа. Носечката поента на конвенцијата е неоспорна, бидејќи се однесува на борбата против насилството врз жените и домашното насилство, кое секогаш и секаде треба да подлежи на осуди и санкции. Но воведувањето на ново поимање на родот и повод без отворена јавна дебата со родителите, педагозите, психолозите и сите оние кои се вклучени во образованието на младите, ќе доведе до наметната толеранција без вистинско и искрено почитување на различноста. Македонските граѓани барат и заслужуваат отворена јавна дебата за можните последици од ваквите законски решенија. Барањата на граѓаните се и мои барања. Почитувани пратеници, вчера на 25 декември се навршија точно 114 години од денот кога во 1903-та во Софија од печат излезе едно од најзначајните дела за Македонија. На вчерашен ден од печат излезе за македонските работи од Крсте Петков Мисирков. Но зошто го спомнувам Мисирков? Бидејќи има многу паралели. И тогаш како и денес се присутни важните вести и пропаганди. И тогаш како и денес нашиот идентитет бил доведуван во прашање. И тогаш како и денес актуелно било прашањето за македонскиот јазик. Мисирков не подсетува дека сме должни да го чуваме нашиот јазик. Зашто тој е наш исто така како што е наша татковина. И тогаш, како и денес, македонското ткиво било раскарано. Пораката на Мисирков е дека сплотувањето може да настане само со компромис меѓу идеолошките противници, а не со капитулирање на едните пред другите. И тогаш, како и денес, актуелни биле европските реформи за Македонија.
Ако тогаш други требало да ни спроведуваат реформи, денес ние сами треба да ги спроведуваме. Унијата може да ни ги посочи предизвиците и да ни препорача решенија, но не може да ги спроведе реформите наместо нас. Наша обврска е да изградиме функционални институции и да обезбедиме независно судство и владење на правот. И тогаш, како и денес, актуелно било прашањето за моралот. Мисирко верувал дека лидерите треба да се посветат на моралното и умственото усовршување на своите граѓани. Наместо тоа, денес се прават обиди да се отстранат токму оние морални кочници што ни овозможили да обстанеме. Конечно, и тогаш, како и денес, сличен е односот кон делото на Мисирко. Уште мастилото меѓу кориците не било исушено, а речиси сите примероци за книгата за македонските работи биле веднаш запленети и уништени од оние кои не можеле да ја поднесат вистината. За жал, повеќе од еден век подоцна, на сличен начин се однесуваме кон нашите неистомисленици. Тој вели, историјата му помага на секој народ да си ги види грешките што ги има правено и да се чува да не се повторуваат. А сепак, постојано ги повторуваме. И покрај сите наши етнички, религијски, идеолошки и политички разлики, имаме едно нешто што не држи заедно, а тоа е државата. И токму државата ја подкопуваме заради дневно политички агенди, мобилизирање на гласачи, освојување или задржување на власт. Затоа крајно време е правилно да го разбереме Мисирко. Тој не повиква самостојно и критички да погледнеме на самите себе и на нашите интереси. Не повикува да ја отстраниме меѓусебната недоверба, да го надминеме меѓусебното непријателство и да се сплотиме околу државните интереси на Македонија и интересите на македонските граѓани. Интересите на државата и на граѓаните се и мои интереси. Сето ова можеме да го постигнеме само со сериозни структурни реформи на образованието на Република Македонија, прилагодено на потребите на 21. век. При ова, посебен акцент би ставил на потребата од зајакнување на патриотизмот, отвореноста на умот, креативноста и иновативност. Почитувани пратеници, додека ние се бавиме со прашање од 19. и 20. век, додека зборуваме дека треба да се прилагодиме на предизвиците на 21. век, не сме ни свесни дека генерациите кои сега се раѓаат ќе го доживеат 22. век. Но од нас зависи дали тие наши деца 22. век ќе го дочекат во собствена унитарна и функционална држава. Држава што ќе ги гарантира и штити нивните права и слободи и ќе им биде прибежиште од глобалните безбедностни бури. Или пак во наследство ќе им оставиме слаба и нефункционална држава со партизирано општество кое е длабоко поделено поречи си секоја основа. Ве повикувам за секој предлог закон што ќе го разгледувате, за секој збор што ќе го изговорите од ова говорница, да размислите не што тоа значи за следните избори, туку како тоа ќе се отрази на наредните генерации. Нивните барања треба да се моја и ваша обврска. Ви благодарам. Благодарам вам.